една од најслушаните во моментов и на Балканот, „Таа ќе ти дојдам“, таа песна мене ми беше одбиена на фестивал. Дај нешто помодерно, помодерно и поново. Повелете, викам, слушам, што предпочитате? Па може „И тебе сам ситка фаном“. Помодерно и поново. Пред 40 години песна. Замислете кој апсурд. Ми кажуваат во сестина, ќе ја правим операција, треба цифра 30.000 евра. Јас немам 300 денари во џеп, 30.000, знаеш како родител, тоа се страшни моменти. Боли. Каде што ние имаме навистина голем проблем на политички план со идентитетот. И ние треба да станеме цврсто. Кире Лазаров ќе си застане цврсто со ракометот. Наум со песната, Спасен со песната, Кедев со хирург таму. Секој во својата област ќе ја поддржи нашата култура, онолку колку што може. Пандев со фудбалот и така натаму. На сите овие теми и на уште други поинтересни теми, овој четврток од 22 часот на Проверитас со Спасен Силјановски.